Маратонските преговори земјата меѓу шефовите на македонската и грчката дипломатија продолжуваат и денеска. Димитров и Кодзијас под покровителство на медиаторот Нимиц ќе се обидат да ги доближат ставовите за изнаоѓање решение на повеќе деценискиот спор со името. Македонија во оваа рунда преговори замена со предлогот и Линденска Македонија, додека грчката страна стои на ставот решение да се бара од пакетот предлози на Нимиц. Во пресрет на денешната нова рунда преговори грчкиот премиер Алексис Ципрас од Солун, посредбата со тамошниот градоначалник Јанис Бутарис, со порака дека се стремат да го добијат името, кое, како што кажа, било дадено пред 70 години. Имена Нимис. Се наоѓаме во преговори кои што се чувствителни, критични, направени се чекори напред. Ние одиме напред бранејќи една национална позиција и кога веќе се наоѓам во Солун, во Македонија, сакам да кажам, затоа што слушам некој велат него давајте името. Ние тука се стремиме да добиеме нешто назад, а не да дадеме нешто. Да земеме нешто што веќе 70 години е дадено, од други, а не од нас. Победа во преговорите за грчкиот премиер би било доколку исходот од преговорите резултира со географска или времена одредница. Името Македонија без одредница за Ципрас упатува на античкиот свет и културното наследство, на како што кажа Грчка Македонија. Тоа е оксиморонот. Има државен ентитет што 70 години се вика Македонија, а немаат никаква врска со Александар Велики со овој историски тек. Имаат словенски и албански корени и го признаваат тоа. Што значи, ако добиеме одредница пред името Македонија е голема победа и уште поголема да се договориме дека едно е нашата Македонија, што доаѓа од долга традиција на грчкиот антички свет, а друго е нивната традиција и нивниот културен знак. Изјавата на Ципрас најде на критики од опозицијските партии во Грција, по-конкретно од Нова демократија. Од грчката партија преку соопштение коментираат дека Ципрас и неприфатливото име, како што тие велат и Линденска Македонија, го сметал за победа за Грција. За портпаролот на грчката влада пак, Димитрис Цанакополос, постојат политички и технички предуслови за договор, но потребно е име кое произлегува од предлозите на медиаторот Нимиц, кој ќе биде за севкупна употреба. Сметам дека постојат и политички и технички предуслови за да стигнеме до договор. Меѓутоа, ова зависи не само од Грција, туку и од ПРМ. Ние имаме поставено два предуслови на маса: ерга омнес и заемно прифатливо сложено име. Разговорите во Њујорк се одвиваат на две нивоа, помеѓу двајцата шефови на дипломати со медиаторот Нимиц и техничко-експертски групи. Министрите бараат решение за политичките прашања, а групите работат на техничките детали за текстот на општиот договор и за листата на подзаконски прашања кои би произлегле во контекст на можното решение.